К-15! Цацко Конопишки, навидум обичен јарец во подзнак глас. И него го мачат сите оние работи од денешницата и секојдневието. Притиснат од мито, корупција, роб на традиционалните навики, никогаш ослободен од она што можеби го чека. Меѓутоа, овој ситен трговец наеднаш откри неверојатна моќ. Секогаш кога нема да плати данок, се претвора во бизнисмен. Во епизодата „Свечено затварање“. Драги гледачи, добар ден. По повод 9 мај, традиционалниот ден од ослободувањето од фашизмот и песма за Евровизија, при што и нашите луѓе се таму, во градот денеска се случија повеќемина манифестации, при што секако најглавен збор треба да му се даде на свеченото отварање на галеријата со изложби и други повеќемина. За разлика од сите нив, да вашиот репортер од изволи блиски на семејството и на владата му јавија дека наводно овдека ќе се случи едно свечено затварање, при што ние дојдовме, се одлучивме да видиме за што станува збор. Абе, ја имам налог, а башка Абе, грешка сте да ви објаснам ја. Шо да чекам, шо да чекам? Се извинам, по повод свеченото затварање би сакале да земеме изјава од главните актери што се, за што станува збор, ви се молам? Па е, лицето Перо од претпријатието ПП Опа Комерц не плаќа данок и ја имам налог, мора да го апсам. Друже, јас се извинам да ви кажам, па ова ли е правна држава, бе, друже? Ја нема време ни за минимум спонтан отпор, бе. Камоли право на телефонски повик, адвокат, шо ќе се напиете? Башка, овој Органов ушиве као на магаре ми ги направи, бе, друже. Ова ли е правна држава? Абе, каква правна држава, бе? Јас студирам право, јас сум правно лице. Што има веза, бе, тоа? Правна држава. Што има веза? Видите, стигна и бизнисмен, сега ќе присуствуваме и на акција, ова малку зема дејствие. Добро, бе, не ли ве срам, бе? Не ли ве срам, не го става човек да лета на рад. Шо е во се? Зош го апсиш човек? Абе, имам налог, не плаќа данок, шо да правам? Па шо ако не плаќа данок? Не е ни прв ни последен. Чекај малку. Плаќам данок ја, друже бизнисмен. Ало, Влада? Слушај, бе, добро, зошто ми правите вака, бе? Бе, ова е срамота, стварно нема смисла. Па нели се договараме, додека не дојдат нови избори, не апсиме никого. Шо е се ово? Ма ајде, молим те, ајде. Не плаќал данок, чудо големо, не е ни прв ни последен, ајде. Не мене, ево ти го Органот, не му кажем, ајде. Земи. Ти да не се. Ало. Он ќе апси. Ало, да, да, Органот на телефон, да. Да? Башка со традиција све, мене ми е фамилиарен бизнис. Оригинал е, да. Да, да. Генерација, да, Па, мислам, празна е која не ми е на глава, која ми е на глава е пуна, да. Дај пет-шест пати, Да, добро. Нема врска. Добро, шефе. Добро. Е, у реду, не? У реду. Ало. Извинявам. Друже, ај па Добро, у реду е ова сега. Дај, Не е ништо лично. Дај, јави му таму полиција, нема сега, шо е во апсење да му имаме? Ама ајде, глупости. Ево ги идат изборите, после ќе кукате, па ќе викате, нема кој да ги финансира изборите. А ваму ги апсите човеците. Ајде. Шо ти е авторитет? К-15!